Бобане! Бобане! Па дојди ка те викам! Можда сам умреа, мајкову! Па како си умреа, тате, кад збориш? Бре, Бобане! Тате, ако си веќе умреа, дидо да го викам маму, да го кажу на маму! И што си вржајето чалму како рокер или си поп? Абе не викај и не рипај како попарен петал. Вржаја сам главу за тоа што ме боли. Абе, тате, добро. Еве, од сега ја ке шепкам. А и такој сакаше да дојдат и кажу нешто многу важно. Што е тој многу важно? Знаеш и што земала мама? Што земала? Земала па се избањала! Бобане, а да зему ја тебе да ти изнату па да ти дојде памет у главу, бе. Оно додуше на празно леку без дно, што може да му дојде? Направи бе тој кафе еден пут. Абе, тате, знаеш што најболје отвара очи? Што бе си? Не кафе! Сметка за струја и комшика! Па тропаш глупости, бе, Бобане. Па и комшика, па и не е некоја лепотица да ти кажеш. Епа, не знам, тате, чичо комшо не вика такој. Нели на чичо комшо мама му е комшика? Добро. И он иде куде njega, вика, комшо, како ќе ми ги отвори очи, никој не може такој. Абе, па тропаш, Бобане, значи. Па можда не во работи ништо и не управи ништо, може во прави кафе, бе, Бобане. Обе, оно, тате, ја не знам он што во работи, битно мама вика дека во отвара очи и вика, да сам знала порано да отиду куре комшу, да ми ги отвори очи, иначе не би га земала татка ти, Бобче. А ја да сам знае, Бобане, на времето да ги затвору оба двете очи. И радосна била. Абе, тате, знаеш ли што? Не да е радосна. Знаеш ли колко се радуе? Колко не бе? Радуе се како баба кад умре. Толку е насмејана била, тате, знаеш ли? Е, Бобане, значи друго чаре нема, него ја да фату град и да се шлогирам там. Абе, тате, а мене кад ке ме водиш у град? Тебе ке те води у град, кад ќе ти пукне слепо црево. Зимај тој джезви и прави кафе, ајде. Какво кафе ке пиеш, тате? Беше кер. Thank you.